Почитуван претседател во Владата на Република Македонија, господин Зоран Заев, почитуван амбасадор на Република Бугарија во Република Македонија, господин Иван Петков, почитуван претходен претседател на Македонско-бугарската стопанска комора, а сега почесен претседател, господин Зоре Темелковски, почитуван нов претседател на Македонско-бугарската стопанска комора, господин Кирил Лазаров, почитувани колеги од Владата на Република Македонија, почитувани директори во државните институции, претставници на државните институции, а пред се почитувани стопанственици, ова е настан за вас, а не за владините службеници. А јас, бидејќи се чувствувам како дел од вас, така да тоа е ден и за мене. Јас сум посебно горд и чест и задоволство ми е денеска што можам да ви се обратам, поготово што ми е задоволство што ве гледам во толку голем број. Тоа само кажува дека патиштата за соработката помеѓу Македонија и Бугарија вероватно никогаш не биле затворени, а сега се уште повеќе отворени. Јас лично, пред да бидам член на владата, бев стопанственик и имав исклучително добра соработка со Република Бугарија и можам со гордост да кажам дека можеби една година од мојот живот од 49 години сум го поминал во Софија. И така да, бугарското стопанство ми е многу добро познато и оттука ги знам перспективите кои што може да бидат во соработката помеѓу македонските и бугарските компании. Сакам, јас како инженер, а и како одговорен во владата за делот на економијата, сакам да зборувам со бројки и затоа ќе ви кажам само една бројка. После храбриот потег, како што сите тука го констатиравте, на двајцата премиери во потпишувањето на спогодбата помеѓу државите и отварањето на новите перспективи, тоа се види и во бројките, прометот помеѓу Македонија и Бугарија порасна над 11%. Таквата работа и таквата тенденција јас очекувам во идните години само повеќе да расте. Јас лично, и како стопанственик претходно, а и денеска како член на владата и сите мои колеги во економските сектори во владата, веруваме дека единствен начин како да стигнеме побргу до Европа е ако и како да соработуваме со Европа е ако почнеме да соработуваме регионално. Регионалната соработка е многу важна. Тука ги нема бариерите од аспект на менталитет, тоа се народи со сличен менталитет во целиот регион, ги нема бариерите од аспект на јазик, мислам дека многу лесно се разбираме сите и треба немањето на тие бариери да го искористиме, да ја зголемиме економската соработка. Јас не би сакал повеќе да ве оптеретувам со мој говор, само би кажал на крај, мерките што ги спомена премиерот, да ги користите максимално, владата ќе биде апсолутно поддржувачка према сите економски активности на бугарските субјекти во Република Македонија, а ги охрабрувам македонските компании да го освојуваат бугарскиот пазар колку што можат повеќе, бидејќи само двонасочната соработка е добра соработка и јас верувам дека тука има голем простор. Ви посакувам убав работен ден на сите, ви посакувам многу нови средби, контакти, кои што ќе вродат, се надевам, со многу голема соработка и склучени договори. Ви благодарам.